We are proud to support the opening of the Mladi Hub centres in Skopje, Bitola, Tetovo and Štip that have engaged 6,840 girls in girl-led initiatives focused on career development, gender equality, leadership and digital empowerment. Through more than 850 networking and engagement events, including mentorship sessions, job shadowing, company meetups, and collaborative skills workshops, countless young women from North Macedonia have connected with employers from diverse sectors and expanded their opportunities for the future. Also delighted of the official recognition of Mladi Hub Bitola as a local youth centre, supported by the municipality of Bitola. This institutional milestone secures long-term space and municipal backing for young women and girls programming in the Pelagonia region. The UK is proud to support initiatives that empower young women and strengthen communities across North Macedonia. Значи, во склоп на Младинскиот центар, Sfera International, заедно со Млади Хаб, нуди многу различни програми, особено за млади девојки. Од тоа најбарани се програмите за ментално здравје и за врсничко насилство, кои што имаме голема посетеност, особено од помладата популација или од средните школи од општина Битола, кои што идат на неделно ниво на работилници, но секако нема да ги составиме клубовите кои што ги имаме во склоп на Младинскиот центар, и тоа од дигиталниот, од еко-клубот, од уметност и музика, каде што се заинтересирани за тие теми, за развој на нивните вештини и секако ги посетуваат редовно и ние сме многу среќни, затоа што гледаме дека младите се заинтересирани за да направат нешто ново за нив и секако да се развиваат. Мислам дека ова што ние го правиме им помага многу, како што спомнав и претходно, за социјални вештини. Значи, за тие вештини што не можат да ги добијат во формалното образование, им помага со тоа што тие ќе бидат поотворени за различни размислувања, за работа во тим, за работа со стрес, со сите тие, секако, работи кои што ги има во една работа и нивниот професионален развој и нивното размислување, што е многу битно за тие да ги задржиме ние тука, тие млади, за да не заминат, да останат и да работат тука во нашата општина. Мислам дека сме во моментот каде што имаме многу жени лидери. Почнувајќи од приватни компании, до се до јавни институции, невладин сектор, каде што жени водат многу, многу успешни приказни. Така да, мислам дека тоа ни кажува дека има голема промена во текот на развојот на двете, да речем, на двете различни страни, така да, ова придонесува дека можеме да сме свесни дека младите девојки се заинтересирани да бираат многу различни професии, отколку пред 10-15 години, да кажам, и сакаат да испробат нешто ново.